Соочувањето на двата фудбалски гиганти Реал Мадрид и Манчестер Јунајтед во македонската арена виси на конец. Дали на Македонија се заканува скандал и срам, ќе се одржи ли суперкупот на УЕФА? За помалку од еден месец Европската инспекција ќе одлучи дали има услови за одржувањето на суперкупот во Скопје. До тогаш, ни за проблеми пред инспекциите. Не е инсталирана климатизацијата, нема простор за камионите и за репортажните возила, не е достапен планот за евакуација, се само дел од проблемите кои што треба да се решат за да се одржи суперкупот. Генералниот секретар на владата вели дека засега нема технички услови за одржување. Рашковски се пожали дека ФФМ 7 дена им го испраќала писмото од УЕФА со констатираните забелешки. Вели сега владата ќе се потруди да најде начин за да се одржи суперкупот. Тврди дека во последните 6 месеци ангажираните не добивале работа. Рашковски обелодени дека избрана фирмата Атриум од Вевчани, за која рече дека има информации дека е на братот на пратеникот од редовите на ВМРО ДПМН Крсто Муковски. Фирмата за 10 евро од квадрат треба да ги варосува помошните просторији. На новинарите им посочи да истражат околу договорот што е склучен со јавното предпријатие за стопанисување. Директорот на ПУИК веќе има склучен договор со фирмата Атриум, тоа ќе го проверите и вие, ќе го провериме ние од понеделник. Значи вие што не сте проверени дали е така? Не, меѓутоа информацијата не стигна од извор кој што, пак ќе кажам, нека биде задача тоа и за вас и за нас од понеделник, односно вторник, кога ќе работат службите, да. Сега се очекува спекулација, не? Па со оглед на тоа дека деталите се веќе кажани, веруваме дека и повеќе од спекулација. Јавното предпријатие за стопанисување од владата побарало околу 2 милиони евра за да ги завршат обврските. Станува збор за сума од 64 милиони денари кои што ПУИ го има на сметка. Покрај тоа, значи, тие бараат дополнителни средства, иако имаат и да можност да најдат таквите средства да ги пренаменат. За опозицијската ВМРО ДПМН, тендерот е законски, од таму ги гледаат уште ови обврски. Тековни работи околу климатизацијата и средување на просторот, така наречен ТВ компаунд, каде што би се сместувале возилата преку кој би се вршел преносот. Својата неспособност Заев не смее да ја покрива со лажни изјави од типот сериозни пропусти. Сериозни пропусти нема. Општина Центар, која е под контрола на СДС, го имаше повлечено одобрението за градба кое се однесуваше на средување на просторот на кој би се сместиле репортажните возила, согласно стандардите кои ги бара УЕФА. Сепак и овие проблеми беа надминувани додека на власт беше ВМРО ДПМН. И додека надлежните бараат начин како до 21 јули да ги решат констатираните забелешки на УЕФА, рече се сите хотели се резервирани во периодот кога се одржува суперкупот. Аплицирањето за карти е до 4 јули, потоа по принципот лотарија ќе се бира кој ќе добие билет. Странците на вистински ризик резервираа хотели и авионски билети, а УЕФА нема донесена одлука дали во македонската арена навивачите ќе гледаат игра меѓу фудбалските звезди.